На денешен ден Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ го слави 22-годишниот јубилеј од постоењето на Општинскиот комитет. На 8 јули 1990 година во Струмица е формирана партијата и тој ден прерасна во празник за сите членови и симпатизери на ВМРО-ДПМНЕ од нашиот град. Вечерва по оваа пригода овде се собрани како актуелните, така и поранешните претседатели, пратеници и останати функционери на партијата, за да ја искористиме пригодата да споделиме од искуството и работата што се случувало во изминатиот период и денес. Исто така сакам да го искористам моментот да ги поздравам сите овие кои на еден или на друг начин го дадоа својот придонес во развојот на ВМРО-ДПМНЕ од Струмица и во просперитетот на Струмица како град и на Република Македонија истовремено. Како актуелен претседател на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Струмица, имам за обврска да го продолжам ова што го започнаа луѓето пред нас и воедно да ја подобрам работата во функционирањето и квалитетот на работењето на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ во Струмица во сите сфери. Исто така, вечерва сакам да искористам оваа можност на сите да им го честитам роденденот и овој роденден ќе биде само вовед во победата на претстојните локални избори на ВМРО-ДПМНЕ во Струмица. Благодарам. Едно прашање само на кратко. Дали можеби на оваа свеченост ќе го откриете кандидатот за градоначалник? Како што сте запознаени, во тек е конкурсот за избор на градоначалник и се надеваме дека во најскоро време ќе биде избран најдобриот кандидат за Струмица и кој ќе биде победник на наредните локални избори.